Согласно договорот за концесија, кој што бил потпишан помеѓу поранешниот градоначалник на градот Скопје и концесионерот, италијанската компанија Амбиенте, печката за спалување на медицински отпад требаше одамна да биде заменета. Значи, се изработија проектни документи, се создадоа услови за набавка на печката во смисла на администрација, меѓутоа изостана самата инвестиција. Е, сега се надевам дека со смената на концесионерот, имајќи предвид дека градоначалникот Петар Шилегов потпиша сега нов договор со второпласираната германска компанија, со акционерски влог исто така на една хрватска компанија, се надеваме сите дека она што било започнато ќе се продолжи и што поскоро инвестицијата на новиот концесионер ќе се реализира.